Директоре, докај е процедурата за набавка на таблици у боја за службените возила? Процедурата за набавка на таблиците, односно за набавка на бојата, ќе заврши некаде 25 јуни, односно јавното отварање на тендерската постапка при Министерството за внатрешни работи ќе биде точно на 25 јуни. Се надевам дека ќе бидат фирмите кои што конкурирале ќе бидат комплетни и ќе имаме избор на фирма. Веднаш што направиме набавка на соодветните бои, ќе дадеме задолжение до сите државни и општински институции, односно се она што значи државна сопственост, да ги променат таблиците во рок од 30 денови. Таа динамика планираме да биде завршена во текот на летниот период. Зашто екам текот на летниот период? Бидејќи септември месец ќе биде месец на кампањи, бидејќи изборите треба да бидат локални некаде 15-19 октомври. Од тие причини сакаме да се тргне сомнежот дека можеби би имала злоупотреба на овие службени возила за партиски цели. Значи ќе се употребат таблиците во кампањата? Па практично пред кампања треба да се постават за да не бидеме изложени на можна злоупотреба. И еве за прв пат спомнувам во вашиот медиум, доколку не успееме и доколку на пример пропадне тендерот, тендерската постапка од XY причини, ви ветувам дека сите државни возила ќе бидат брендирани со лепенки од страна и ќе се знае дека тоа е службено државно возило, за да нема никакви можни злоупотреби во текот на кампањата. Значи ако не се реализира тендерот, секако ќе има некои обележување, за да може и вие медиумите да ги следите можните злоупотреби и граѓаните да може да ги следат и да пријавуваат, бидејќи ќе отвориме паралелно една телефонска линија и една мейл адреса каде што секоја можна злоупотреба ќе биде пријавувана до нас, а ние ќе ја споделуваме со вас медиумите. Сте ветувале и регистар на службени возила. Што би значило тоа и кога ќе биде во функција? Тоа е вториот дел од она задолжение кое што го добивме на влада. Едниот е обележување на сите службени возила, другиот е регистар на возила, бидејќи ние сме, можем да кажеме, една од ретките држави која што нема собствен регистар. Кои се причините на вистина, не знам, овие 30 години што немаме регистар. Се прават некои законски измени за да може регистарот да се набави. Планот е, ако успееме се да обезбедиме некаде до крајот на оваа календарска година да го набавиме тој софтвер, односно тој регистар, бидејќи тој ќе користи и за Министерството за внатрешни работи и општо за државата, бидејќи ќе се поврзе со Safe City камерите кои што понатака во иднина ќе треба да им користат на Министерството за внатрешни работи. Сте забележале злоупотреби во овој период од како сте директор на службени возила? Вака ќе бидам искрен, имавме еднаш пријава до нас од некој од медиумите, не знам од кој, за лошо паркирање на возила. Имаше соодветна казна за возачот кој што управуваше со тоа возило. Имавме еден тест на некој начин, да кажам, пред неколку денови ние имавме еден партиски настан, роден ден на партијата, и дав конкретни насоки на службите во рамките на службата за општи заеднички работи да ги следиме министрите, функционерите дали ќе идат на тој настан со приватно возило или со државно возило. Можам да ве убедам дека немаше злоупотреба. Значи имаме разлика од минатата до оваа власт. Немаше злоупотреба, затоа се сведоци, исте сведоци вие медиумите, бејќи голем дел од медиумите беа и присутни, па доколку имаш таков случај ќе излезеше во јавност. Директоре, се зборува многу за купување на авион. Дали му е потребно таков авион на државата и за колку години би имале таков авион? Таа тема во јавност се отворив јас пред неколку месеци, бидејќи нашиот моментален авион кој што го имаме, Learjet, е со многу мал капацитет, односно има 6 седишта, поприлично е доста стар. Не се произведуваат резервни делови, збориме оригинал делови, користиме репарирани делови, па најверојатно честите дефекти кои што се проявуваат е причина затоа што нема оригинал делови. Се потрошени за 6 години некаде околу 4-4,5 милиони евра за негов сервис, што вонреден, што редовен.
Дали е потребен авион? Авион е потребен од неколку аспекти. Не еден од тие аспекти е имиџот на државата, сериозноста на државата, ја представува државата, корисен е за државата. Кога идете на одредени патувања, го користите тој авион и ја рекламирате државата. Неколку пати ја спомнувам државата, бидејќи тоа е символот на една држава. Вториот аспект е, ево, два енклатантни примери имаме во изминатиот период. Еден од тие е, превземаме пациент од немилиот настан во Кочани, од Австрија го носиме во Македонија, бидејќи тој пациент не може да патува со комерцијален лет, ние ги вадиме седиштата на моменталниот авион, го транспортираме пациентот до Скопје и од Скопје до Кочани. Вториот пример е при конфликтот што се случува во Израел. Најдовме соодветна безбедна точка и преземавме 8 патници, од кои 4 возрастни, 4 деца, од тие деца едното е бебе. Имаме уште таму наши патници. Кога би имали ние поголем авион, би успеале сите тие наши државјани да си ги вратиме на безбедно во Македонија.